Се уште е неизвестна здравствената состојба на жената од Кочани која пред 2 дена настрадава во сообраќајна несреќа на патот Штип-Радовиш. Таа е сместена во Штипската клиничка болница и незината состојба постојано се следи. Останатите 4 повредени, меѓу кои едно дете, се во стабилна здравствена состојба. Ова уште еднаш патот Штип-Радовиш го потврди како црна сообраќајна точка. Таму и на патот кон Кочани се случиле речиси половина од вкупниот број сообраќајни незгоди во регионот. За 6 месеци на истокот во 134 сообраќајки загинале 4 лица, над 200 се тешко повредени. Ова подрачјето на СВР Штип го става на 4-то место во државата по бројот на регистрирани несреќи во сообраќајот со тешки последици. Најчести причини за нив се страни и правец на движење на возилата кои не се придржуваат спрема страната, односно спрема неприлагодена брзина, најчесто во комбинација с подејство на алкохол, го губат правецот и страната и излетуваат од патот. Една од најчести причини страни и правец, потоа брзина, алкохол, пристигнување и така натаму. Сепак не помал проблем е и лошата патна инфраструктура, тврдат возачите. Лоши патишта и сообраќајки има колку сакаш. Па можда 3-40% од сообраќајките влијаат и од лошите патишта. Сега ќе направат новиот пат, ќе биде поубаво сигурно. Сепак добра вест е што за разлика од првото полугодие лани бројот на загинати во сообраќајни несреќи е намален за половина, од 9 на 4.